Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Населеното место Винише за прв пат добива современа патна инфраструктура. Денеска отпочнуваме со изградба и рехабилитација на локалниот пат во Винише до манастирот Свети Илија во должина од 2 километра. Овој проект е дел од мерките на владата кои се однесуваат на инвестиции во локалната патна инфраструктура за поврзување на населените места, односно селата, со локалитетите од значење за начинот на живот и работа на селската популација и зачувувањето и унапредувањето на вредностите во руралните средини. Ова ќе значи дека Винише, како населено место кое беше заборавено од сите, сега ќе може лесно и безбедно да се поврзе со останатиот дел од овој регион, а сите посетители ќе можат да стигнат до манастирот, како и да живеат во убавините на Скопска Црна Гора. Проектот чини 10,9 милиони денара, средства на владата преку Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој. Општина Газибаба, како никогаш досега, има сериозна поддршка од владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз. Верен партнер во секое време за решавање на суштинските децениски проблеми на граѓаните, со кои добиваме значително подобрување на условите за живот. Во меѓувреме, се реконструира и локалниот пат од основното училиште Наум Охридски до винкот на селбата во Булашани, во должина од 1 километар и 100 метри, а ќе се реконструира и проширува и регионалниот пат Бутел Раштак во должина од 5 километри. Со изградба на овие три локални патишта се решава долгогодишен проблем на граѓаните за кој никој претходно немаше слух. Сега добиваат достојни услови за живот и можност да бидат поврзани меѓу себе со современи патишта.